Осветен храмот посветен на светиот чудотворец Спиридон Трипитунски во местото наречено Црквиште, на планината Плачковица, која се наоѓа во аторот на општина Карбинци. Во сослужување на свештенослужителите и митрополитот Брегалнички господин Иларион, на ден 1 август беше осветен новоизградениот храм. Некогаш на самото место имало храм нарекуван Црквиште, на кој му се поклонувале многу наши предци, вели господин Иларион, и додава дека во тоа време кога имало ропство, тие успеале да го зачуват православието и националноста. Еве денеска на ова древно место, можеме слободно да речеме и свето место, бидејќи тука имало и храм и се нарекува местото Црквиште, каде што имало храм Божји, каде што народот Божји, нашите предци, доаѓале и му се молеле на Бога, пренесувајќи дарови, молби и прозби. Живееле во едно тешко време, во време кога биле во ропство, но единствено верата православна ги одржала да останат православни, да останат и национално македонци, за да ја зачуват и верата и нацијата. Оваа идеја и цел била поттикната од ктиторите Трајче и Александар, но и други хумани луѓе за изградбата на истоимениот храм. Како што вели народот наш, кај што течело пак тече, кај што имало пак има. Од рацете, со многу љубов од нашите ктитори, господинот Трајче и господинот Александар со нивните семејства и од други луѓе кои што помогнаа, повторно на ова место се изгради овој храм, посветен на светиот Спиридон, тримитунскиот чудотворец, на епископот кој што силно го бранеше православието на Првиот Вселенски собор во Никеја во 325-та година, кога светиот цар Константин го свика Првиот Вселенски собор. Инаку, светиот чудотворец Спиридон, според христијанскиот календар, се чествува секогаш на 25 декември и според православната традиција тој бил многу скромен, но душевно бил многу богат. Тој е препознатлив по легендата дека тој направил чудо во Никејскиот собор, кога за да ги демантира еретиците, стиснал керамида во сопствената рака, при што од горната страна излегол пламен, а од долната протекла вода.